Еј ти, сакаш подобро држење на телото? Еве ти неколку вежби. Склекови на карики со целосен опсег на движење. Хоризонтално влечење на карики со целосен опсег на движење. Доколку немаш карики, истите две вежби можеш да ги работиш со тегови и на клупа. Следно е вертикално туркање со целосен опсег и исправено држење на телото. Една од главните работи исто така е да се отвори средниот дел од грбетот со вежбата пуловер. Доколку немаш тег и клупа, истото можеш да го работиш и на ѕид. Следно е да се зајакне средниот дел од грбетот со оваа вежба. Доколку немаш клупа и тегови, истото можеш да го работиш и на земја. Многу е битно да се зајакнат и сите мали мускули во горниот дел на грбот и помеѓу плешките. Тоа може да се прави со тег како на претходната вежба или со еластик како на оваа. Тука спаѓа надворешната ротација на рамо со тег и влечење на сајла накај глава. И последно, зајакнување на мускулите на вратот во задниот дел за заокружување на оваа рутина. Пишете доколку оваа рутина ви помогна и вежбајте со нас во сала или преку нашата апликација.